да го одржиме на 21.12. среда, во вид на конференција, која што ќе го за... Од страна на институциите, зависи од самата организација колку институции, од колку институции ќе земе податоци. Самата организација знае најдобро. Приспособливост на јазикот не станува збор само за тоа да биде едноставен и разбран, туку и да се води сметка за дали треба да биде преведен на ромски, на албански, на турски, за луѓето на нашата целна група го разбира тоа, на Google Forms, за тоа, за таа тест анкета. Значи, до 15. Заведени ли е за вас, ние ще останем. Хора, други там. Исплатите на грантовите ќе следат во понеделник, ќе како што знаете ќе добиете од сумите, кроз милиона после извеша ќе биде трансферирани на другите. Дискутиравме вчера за наративниот и за финансискиот извеша. Тоа е основа за таа наша меѓусебна соработка, за да ја направиме оваку коалиција. Се е регулирано де како ќе се роби. Нема потреба па надокнано да се подпишуе, туку ќе биде валено, туку ќе биде транскрипција на документот. Така да тука се се регулирано. Официјално стартуина се и коалиција баш во Романе, проромане организација јавдие. Подпиши нјаво меморандуми за соработка Машкараменде. И си имаме панч проекти, ако е шока спровединен од членки и коалиција. И исто ја равдија договори нјаме на финална настанија, која од Ленгере па резултат е ка овен истакниме ки форма тари екстудија ко декември. И искрено аме на Джекераса кај ја коалиција ка Бариолта овел главно фактори ки Македонија за реална податок ја и реалните дел фактичке реална статистике, фактичке состојбе ки романи заедница и те хранинал директно о репортија за прогрес и интеграција и ромегири ки Македонија. Исто агјара путердесијам ја упатина са апели упадала организација кој Аракенапе ки улогата овен чувари пачи романи интеграција ки Македонија те приключине на Аменге и те заедничко те адреси на ја проблематика, машкаро институција. Суито ме ги крајно цел тари цел коалиција? Крајно цел тари коалиција се текераја платформа која се као вел одржливо и као вел реално извори на податок ја баш и романи интеграција која си реално состојба. Бизо те шминкинем пе извештаја или те керем пе конференција и репортија, туку те си кавел пе баш и реално состојба Кобор успинела и Козомна успинела интеграција Ромегири ки Македонија. А каватано, вакер туке Штарбер Ченгро проекти финансирата Европска комисија, кој те секоја берш термо рапорти, ето вен подценка ја? Конкретно, секој берш и коалиција Джиберш Ексарсока починила, секој берш кадел рапорти ки сенка, баш е политика, о политике македонијакере која си за интеграција и Ромегири, особено значено на Ромегири као велте следи на имплементација и стратегијакери 2014-2020 и Ромегири интеграција ки Македонија. Ама исто агарда као велмен карте за бодување и обштиненгири кај што живине на Романе Рома, Амаре Рома, и атека исто каде Кјапе Козомпа е успинела и интеграција и Ромегири баш о локално левели, дали Атхар треба те, те калемпе исто препораке, најверојатно као вел. Суски амен на, само на најтекера мониторирање те пиши на извештаја, исто агари си амен будбари компонента кои си застапување во интереси Ромегири и те да препораке на само те упатине критике джикаро институција, туку реална препораке шар шајте решине пе о проблем. Например, пример, кадавто ми ги примери, баше море партнери ја Тароштип, кола со какерен ки област домување и Ромегири. Ша е ке Ленгири препорака као вел соски у проблеми на решинала пе соски на најуклучиме ко детално урбанистичко планирање Рома архитектија или на најгеотетија Рома. Сушајте поможине ни те решине на проблеми и Ромегоро за соски на највоља тарија екстраната ро
vlastne institúcie so si na najroma. Ja da leske amen kana stujina sa vke pozitívna kritike te daj preporake džikaro institúcie. Ola kana kerna šukara amen ka falinale, kana kerna ubila čipe baš roma normalno ka kritiku ina. Сумнава во наредниот период ќе го имплементира проектот креирање можности за подобрување на образовниот статус кај ромите во општина Битола. Планирано да имаме фокус група прво со родители и со лица кои што завршиле образование, кои што се во тек на образовниот процес. Целта ни е да донесеме акционен план во кој ќе бидат вклучени родители, ученици, меѓутоа е многу значено локалната самоуправа. Веруваме дека со донесувањето на акционен план ќе се подобрат образовните можности кај ромите во општина Битола. Конкретно цели е тари акала, таро аква проекти со итана менге тринама секундар, шурар кердо и таро вакарот ке септември, чи дари не те ноември, ковал. Ко панч побаре дизија, коте со итани ке Република Македонија, ка че ва панч мониторија. И цел таро мониторија ко олен ке те наблюдивен секојадиве, интернет порталија, вестија, електронска се разбираме храмоме, хем сад пишне на ваша рома. Ко олег методолошко истражување, ко побутера целија, и доја методологија таро наблюдиве или таро мониторинг, ко волко минутаж. Таа кера ко вестија, дали пишне на ваша рома, дали вакера на ваша рома, ко во минутажа денален. Сави сензационално хабери ден или вест ден на ваша рома, дали секој ше роме си кавенален о предизвикија, ленгеле само кога чороле си ромашна, кога манипулација ке лапе гласовца или пак ке лапе лафи баши невработеност, теген денар слика, а сускена си кај најаве. Формирал би ЕК студија, коте со ка храмолола експертија, пало баши созначило това морално, етично информириве пало ЕК медиумија. Емо дова колчи доко ЕК там и студија, пало дова кола ке промоција, ЕК тркалесно маса га кера, викина СНМ, ка викина новинарија, ка викина побаре кера, кој ЕК тага кера, ка дискутирина панло, сојтанија де етика баш информирива, хен тирана, ненгоро гънди па ти керепе, пало кодексти, таро етики, таро ек журналисти по, таро ек журналистичко храмовива или вест, коте со најтол сензационализам, те тенген само рома, емо лата не си кад неки ЕК слика, те ци дадо ла стереотипи ако текстија, те ци дадо ла предрасу дека објасниве, те ци дадо ова кара кара пелафи баш и чор, че ова пе ана вром нема на беа, те ова директно или па саринет ова кој е кој ще на информирине само кака ла пелафи баш и билаче букја, но имате дека и позитивна букја. Па ово доја така не зна, масен кој кола деја студија, деја студија менка бичава, ако само Машка Чијанеска или Мегионарна институција, сара амбасада, Европска унија, джико само медиумија, надежни институција баш и у медиумија, дешајте ни кем кипи агенда или па тоа овен колил сар новинарен сар коти сука керамин, тета тета или директно средба сар шај ола понудорига те информирене ромеге, ем те ни кем дека палеоренде бешена ко медиумско просторе се организација, со на не само те си каве бизо никој те реагирно. Магалата истекнав дека манѓе си дека задоволство со Абијеко Хато, пишинаја је коалиција, прошо о бирјакере организација Петра Македонија, каде се га ки раз ки проблематика романи, каде и стратегија романи. На само какал ки програма, каде и стратегија, ни го и вопшто о проблеми со насилието рома, невина си доста и тетни организација со мање керла за мисто, со ова керно дека не те меѓа чола и буците керен понадори и надијава дека ќе коалиција и ка проширил и ка дал шука резултати е румеќи. Зуженијето за јакнени организирање на ромската заедница Рома Ноа Вази од Тетово, како една од партнерските организации во ново формираната коалиција, ќе спроведува на локално ниво истражување за процентот на роми кои што имат регистрирано матични лекари и истовремено за нивниот пристап до здравствени услуги во примарното здравство. Имено, нашата предпоставка е дека во однос на матични доктори проблемот не е толку истакнат, меѓутоа кога доаѓа прашањето до матични стоматолози и матични гинеколози, тој проблем е поистакнат и ќе се обидеме да ги најдеме причините за тоа и со тоа да придонесеме автоматски со нашите заклучоци и препораки да таа ситуација се е подобри. Како преседавач на ново формираната коалиција на ромски и проромски и граѓански организации, чест ми е
да најавам дека ќе следи еден бурен период во меѓу ромските граѓански организации каде што ние како коалиција ќе работиме на ќе работиме транспарентност и отчетност и исто така ќе ги застапуваме интересите на нашата заедница и ќе се профилираме во веродостоен избор на факти за реалната состојба со интеграцијата на ромите во Република Македонија. И се надевам на плодна и успешна соработка на нашата коалиција. Ние исто така сме отворени за нови членови во коалицијата кои што ќе сакат да се придружат во оваа наша кауза и работа на ромски невладени организација, така и наречени watchdog организации или кучиња чувари, што ќе на вистина ќе надгледуваат интеграцијата на ромите во Република.